dojdovte vova malo balkansko kraljstvo na divinata, Mavrovo. Mavrovo je moj roden kraj. A eve me i mene... A da me prašam, da ne slučajno imate vidano ris? Ris od go imaše pred nekogu godine, imaš baš mi, imam zajce, ja mi vljeza. Ris? Ris, ris. Тука луѓето ме знаат како рисот бистри. Решта да мисија е да го најдеме кралот на Балканското животинско царство. Па, ова е типична трага на рис. Откако човекот владее со шумата, веќе ништо не е исто. Какви звуци рекофе дека пуштат? Ајде уште. Ау, мјау.